Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ Штип на владата и предлага на штипјани да им ги субвенционира сметките за струја, исто како што на скопјани им помага за парното греење. Практично би значело граѓаните како потрошувачи на електричната енергија на општина Штип нема да имаат зголемен трошок за потрошената електрична енергија поради зголемување на цената, бидејќи разликата би ја субвенционирала државата и така граѓаните би го немале тој трошок. Тоа би требало да се постигне еден баланс во субвенционирањето на државата спрема жителите на сите општини, од причина што веќе државата одобри субвенционирање на корисниците на топлинската енергија во град Скопје. Предлогот на своите сопартици, штипскиот градоначалник го толкува како нужна помош во овој момент за граѓаните да се справат со кризата. Компаративно со град Скопје, жителите и граѓаните на град Скопје се практично субвенционирани од страна на државата. Ако живееме во иста држава, нормално е дека не треба да има селективен пристап, туку и граѓаните на општина Штип, кои што плаќаат исти данок како и граѓаните на град Скопје, да бидат субвенционирани во, еве, овој зимен период, зимски период, кога практично најмногу ќе се рефлектира енергетската и економска криза, ќе стигнат највисоки сметки за електрична енергија, затоа што ќе има потреба од затоплување, да бидат субвенционирани, односно поддржани со дополнителни средства. За штипјани предлогот е на место и единствен начин како тие поедноставно да ја поминат грејната сезона. Да, да ги субвенционира сметките. Треба да се помогне, треба поништо да се мислат, значи државата треба да мисли за народот. Сумата која ВМРО-ДПМНЕ ја бара од државата за субвенционирање на струјата на штипјани е 80 милиони денари.